добра вест што сакам да ја споделам, дека денеска 10 од пациентите кои што лежат во државата ќе бидат испишани. Нели, вчера имаше три пациенти што ги испишавме. Моментално во клинички центар лежат 25 пациенти, во 8 септември лежат 12 пациенти, во градска општа болница 11 и во Штип еден пациент. Значи, исписи имаме еден од Штип, еден пациент, еден испис од детска хирургија, три ќе се испишат пациенти од торакална хирургија. Во Систина и Жан Митрев вкупно се лекуваат девет пациенти, од нив пет денеска се испишуваат. 115 пациенти се на лекување надвор од државата. Веќе од овој состанок зборувавме за да подготвиме, веќе нема да се праќаат ни еден пациент надвор од државата, сите се стабилни тука што се, веќе кажав дека не радува тоа што 10 ќе продолжат дома, после сите направени токсиколошки анализи, ќе се вратат дома да продолжат со мирување еден период и да продолжат со нивниот живот. Веќе денеска отворивме и темата на враќање на пациенти. Од идната недела гледате дека имаме најави од одредени држави кај што пациентите веќе и се движат и се во добра состојба, за да подготвиме протоколи како ќе биде нивното враќање, дали ќе треба да се сместуваат, се како ќе бидат прегледани од наши доктори. Тие што се во сосема добра состојба после преглед од наш доктор може да се пуштаат и да одат дома. Следното, значи, со кое што ќе се соочуваме се инфекциите и надвор од државата и во државата, затоа ќе бидеме внимателни за да превенираме максимално што можеме, за да нема компликации. Уште еднаш, од сите пациенти, освен еден во Турција кој што е во многу сериозна состојба, другите се во сериозна, меѓутоа стабилна состојба.